Засилени инспекциски контроли пред велигденските празници најави директорот на АХВ Николче Бабовски. Цел на контролите ќе бидат продажбата на јајца, бои за јајца, месо и други прехрамбени производи, како и на јајцата кои се увезуваат. Контролите на домашниот пазар се спроведуваат во производството, преработката, дистрибуцијата и продажбата на јајца, со акцент на нивно означување, условите на чување и складирање на овој прехрамбен производ. Со засилените инспекциски контроли опфатени се и производителите, увозниците и трговците со бои за јајца, во поглед на тоа дали тие ги исполнуваат општите и посебните услови за безбедност на боите. Изјави Бабовски. Според Бабовски, боите кои се продаваат рефус се небезбедни за употреба. Дел од засилените контроли се и другите прехрамбени производи, особено овошјето и зеленчукот. Во исто време, продажбата на производи со замрзнати цени, особено месо и зеленчук за велигденските празници, ќе биде предмет на контрола и на пазарната инспекција, најави вчера министерот за економија Крешник Бектеши. Јас јавно до надлежните институции ќе ги доставам овие информации. Дополнителна можност да пријават неправилности имаат и граѓаните.